Полицијата и обвинителството во лов на педофили. Во координирана акција извршуваат претреси на вкупно седум локации за обезбедување докази за дистрибуција на детска порнографија. Службите во Струга, Битола и Струмица запленуваат компјутери, лаптопи, телефони и други електронски уреди кои ќе треба да помогнат во истрагата. Официјални детали за тоа колку луѓе се опфатени во акцијата засега нема, но според неофицијални информации, едно од лицата кои се опфатени во претресите е претседателот на Бугарското здружение Струмичка петорка Борче Котевски од Струга, кој има и свој подкаст „Почетна пресметка“ на YouTube каналот B2 канал. Бугарските медиуми, кои главно се повикуваат на информации од македонските медиуми, веќе објавија фотографија од Котевски со ултрадесничарскиот проруски бугарски политичар Костадин Костадинов. Медиумите пишуваат и за поврзаност со Виктор Стојанов, основач на така наречената Фондација Македонија. На Facebook страницата на фондацијата, речиси без исклучок биле рекламирани сите подкасти на Котевски пред и за време на нивното емитување во етер. Сепак, официјалните информации од службите се штури и за официјални детали ќе почекаме додека не завршат претресите. Доколку се докаже дека лицата опфатени во оваа акција навистина дистрибуирале детска порнографија, тогаш им се заканува казна затвор од најмалку 8 години.